Во рамки на 18-тото коло од Првата фудбалска лига за жени што се одигра викендов, екипата на женскиот фудбалски клуб Кочани доживеа висок пораз од 8 спрема 0 на гостувањето во Скопје против лидерот Драгон 2014. Домашните фудбалерки го оправдаа првото место на табелата и уште пред средбата беше јасно оти нашиот тим ќе има тешка задача и практично е без посериозни изгледи да извлече поволен резултат. Со новиот пораз, ЖФК Кочани останува на досегашните 14 бода, со кои се наоѓа на 10-тото место пред Атлетико од Битола, кој има ист број бодови, но полоша гол разлика. Во следното 19-то коло, што е закажано за сабота, на домашен терен нашите фудбалерки ќе го пречекаат тимот на Топ Гол. Во Третата фудбалска лига Исток, пак во машка конкуренција, викендов исто така се одигра 18-тото коло, во кое Осогово беше домакин на средбата со Малеш од Берово. Жолто-сините славеа висока победа од 8 спрема 1, со што прокнижија три нови бода во трката за освојување на првото место во однос на конкурентот Овчеполе. Светиниколчани пак на домашен терен со минимален резултат од 1 спрема 0 ја совладаа Виничка Слога. Со тоа разликата меѓу двата клуба останува 6 бода, а Осогово и понатаму го задржува лидерското место на табелата.